Накрая од секоја туристичка сезона се прават анализи и се сумираат податоците. Кои се најпосетените туристички атракции во градот Охрид и на брегот на Охридското езеро, во ова јавување разговараме со директорката на Охридскиот завод и музеј Тања Паскали Бунташевска. Добар ден, Бунташевска. Добар ден. Кажете ни, дали заливот на Коските и оваа сезона беше она најатрактивна локација, најатрактивен локалитет на брегот на Охридското езеро? Да, секако, како и секоја година. Од кога е отворен музеот и оваа година заливот на Коските беше една од најатрактивните локации за посета на и на домашните и на странските туристи. Како податок кој што го имам од почетокот на годината, заклучно со 31.8. оваа година заливот на Коските го имат посетено 44.000 посетители. А вкупно од кога е отворен заливот на Коските од 2009 година до денес, заливот на Коските го имаат посетено над 350.000 посетители. Дали бележиме пораст во однос на лани со тие? Па во текот на летниот период бележиме и мал пораст во однос на минатата и предминатата година. Битно е дека посетеноста е континуирана. За среќа во летниот период таа и се наголемува од година во година, така да се уште заливот на Коските представува една од најатрактивните дестинации за посета на туристите во Охрид. Морам да нагласам дека и Самуиловата тврдина е еден од многу посетуваните локалитети и како цифра, ако гледаме, од почетокот на годината до заклучно со 31.8. Самуиловата тврдина е посетиле 46.000 посетители. Така да со оглед на тоа дека се наоѓа во самиот град, Самуиловата тврдина може би е попосетена од заливот на Коските, значи бележиме пораст на посетеността многу поголема на Самуиловата тврдина во однос на изминатите години. Исто така се посетени и галеријата на икони, меѓутоа многу помалку во однос на овие два локалитети. Посетена е и на куќата на Робевци, и куќата на Робевци, меѓутоа за жал во текот на летниот период ги изведувавме тие неопходни градежни зафати, така да па скоро цело лето објектот не беше во можност да е посетен од страна на посетителите, меѓутоа затоа до крајот на годината го завршуваме овој значаен проект, така да следната година посетителите ќе можат да ја посетат куќата на Робевци и да видат многу и нови поставки во изложени во самиот објект. Каква беше посетеността на Златната соба? Дали оваа година ете туристичките агенции ја вметна туристичките водичи во својата понуда? Единствено тие туристички агенции со кои што и соработувавме и минатите години, значи тоа се Фибула, Генерал Турист и Виспој. Со други агенции се уште немаме склучено договори за посета на Златната соба, меѓутоа се надевам во текот на следната година, бидејќи во објектот ќе биде изложена и многу вредна етнолошка поставка и многу вредна уметничка поставка од резби и самата археолошка поставка, каде што се наоѓа Златната соба, значи на тој простор ќе биде проширена со многу значајни археолошки предмети. Се надевам дека ќе влезе во програмата на сите туристички агенции, ќе биде многу посетена. Ви благодарам многу, Бунташевска, што бевте дел од вестите на Канал 5 телевизија.